Pa gledajte, to je dobro što, i fino je to što Branko Crvenkovski je podržal ovaj referendum, izleguvanje to referendumu, ti si izvjesno glasa za, to je sve okej i vjerojatno je korisno. Mene ne mi se dopaga tonot na porakata koje se održi vo sebe arogancija i distanca kon ova politička elita od njegovata partija koja та тоа не го заслужува, а посебно не од него, бидејќи Бранко Црвенковски во основа никогаш не се бавил со прашањето на спорот за името. Тоа од искуство го знам, сум бил министер на дворешни работи во негово време, советника Борис Трајковски. Единствено се бавил во периодот кога беше самитот во Букурешт 2008, кога заедно со Груевски се согласија за Република Македонија и заграда Скопје, во таа комбинација со Буш, но тоа не помина поради грчкото инатливо спротивставување. Тоа е единствена ситуација во која тој се бавил со тоа прашање. И знае дека е тоа исклучително тешко, поради тој негов однос кон политиката никогаш не влегувал во таа операција да рискира. И знае што значи тоа прашање се реши на овој начин. Друго е прашање дали тоа сега му е мило што некој друго направил. Не, меѓутоа тоа однеставно не е чесно да се подразбере дека може ли подобро тоа да се реши независно дали е тежок и тие реторики внатре. Велите, гласам за, не затоа што мислам дека неговото спроведување нема да предизвика негативни последици. На какви последици мисли поранешно? Ете, ја би го цитирал тука, кон тоа Владо Поповски. И кон изјавата на Црвенковски. Кој беше поканен да учествува во оваа емисија, но тоа само и баш фино што дојде од Вамаровскиот круг. Илузија е да се очекува дека некој може да направи подобар договор и тоа е одговор на ставот на Црвенковски. А тој никогаш не се обидел ништо да направи во таа смисла и затоа треба се воздржи од такви коментари. Онда се обидел со подобра варијанта, па таа варијанта од различни услови да не успеала, пек и оред. Ја ќе ви кажам само еден пример колку сакаше таа работа да не се расправа воопште во него време. После голем период на недвижење на тој спор, кога Борис Трајковски сакаше мене да ми минува начело на тимот преговарачки во Њујорк околу името, Бранко Црвенковски, премиер, го блокира тоа. Затоа што мислеше дека, директно го кажа тоа на Борис, дека мене не можел да ме контролира, кој можел да ме контролира, што не оти јаске... Значи, лични причини сметавте. Не оти јасни што посебно ке направев тогаш. Знаете, овие спорови се решаваат кога ким дое време. Не можете персонално да го врзете тоа. Значи, независно од мојата активност околу тоа, само желбата да не се помрднува ништо, да биде блокирано, да не се чачка тамо, да се има контрола врз статус квото, го покажува него, и тоа го знаеме, тоа е Бранко, мислам,